Струмичките актери најавуваат протести откако министерката не изнајде решение за поништување на изборот за директор, како што од неа побараа минатата недела. На чело на Центарот за култура „Антон Панов“ останува Васил Бубев, професорот по физичка култура. Од ресорното министерство се категорични, министерката нема правен основ да се поништи огласот. Сугерираат во наредниот период вработените и директорот да најдат заеднички јазик за надминување на ситуацијата. Од министерството посочуваат дека Бубев бил со најдобра програма, а имал и комплетна документација. Изборот за директор на Центарот за култура „Антон Панов“ ги шокира актерите, но и културните работници во целата држава. Актерите од Струмичкиот театар покренаа иницијатива „Физкултура или култура“ за поништување на изборот за директор. На неа беа потпишани над 260 уметници, кои од министерката побараа да се стави крај на партиските вработувања. На конкурсот распишан во декември минатата година, покрај професорот по физичко, аплицираа и актерка со 30-годишно искуство и културен менаџер, кои беа одбиени поради нецелосна документација.